Територијалната противпожарна единица на Кочани, која ги покрива и општините Зрновци, Чешиново, Облешево, и во овие летни месеци будно ги следи состојбите на терен, посебно во делот на палењето на страништата, палење оган на отворено и слично. Токму од тука и во наредните месеци ќе се следи упатството од владата на Република Македонија и од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство за ограничено движење во шумите и палење оган на отворен простор. Секогаш се, значи, апелира до граѓаните, поготово до овие села, а затоа што се работи за рамничарски предели, каде што имаме доста голем број на земјоделци кои што се вклучени во овој сегмент, секогаш се апелира и од наша страна, и од страна на другите надлежни субјекти, превентивно да се действува за да се спречат вакви несакани појави. Ние не започнавме една активност со посета на местното население, односно на местните заедници, каде што ги запознаваме конкретно луѓето од населените места со се тоа што представува опасност од појавата на пожари, и се така продолжи изучи во наредниот период да бидат опфатени сите населени места, за да може колку што е во склад и во можност да се превентивно да се действува и да се делува кај луѓето, како би се намалиле последиците од појавата на пожарите на отворен простор. Во изминатите 6 месеци од оваа година, територијалната противпожарна единица на Кочани во планинскиот терен на Осоговијата действувала во два случаи, кога била запалена борова и дамова шума. При тоа е уништена површина од 40 хектари, што во споредба со минатата година драстично се намалени пожарите и направената штета во делот на уништувањето на шумското богатство.